Премногу дефекти и запушување има во штипскиот канализационен систем. Во цевките, особено шахтите, комуналците од Исар наоѓаат сешто. При отстранување на дефектите на канализационата мрежа, наидуваме на неадекватен отпад, и тоа влажни марамици, памперси, пластика, текстил. Како критични точки се централното градско подречје и некои приградски населби. Деструктивниот граѓански однос одамна ги надмина капацитетите на Исар, па затоа се и тука проблемите. Со што се доаѓа до затнување на канализационата мрежа и, еве би напоменал, дојде до излевање на отпадните води во домовите. Сакам да потенцирам дека и да упатам еден апел до граѓаните, да не фрлаат несоодветен отпад, да не фрлаат влажни марамици, памперси, текстил во канализационата мрежа. Во меѓувреме, во напорите да ги решава овие проблеми, Исар набави и специјализирано возило Канал Џетка, но дали таа ќе ги реши сите предизвици е неизвестно. Освен работа, Исар овие намерни проблеми го чинат и пари. Поради ова, тие апелираат на граѓанската совест, но се закануваат и со казни.